Со судска одлука, некогашните членови на Управниот одбор на ИСР му ставија голем камен на грбот. Од сметката на претпријатието треба да се исплатат 1,6 милиони денари за паушали, кои во 2014 година тогашните членови сами си ги изгласале без за тоа да има одлука на Советот. По судски пат веќе се издадени од ИСАР 680.000 денари, но остануваат уште 930.000 денари што треба да ги плати ИСАР спрема членовите назначени од раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Воредните трошоци за ИСАР доаѓаат во време кога претпријатието се соочува со сериозни проблеми околу наплатата на вода, која е намалена за 40%, а ангажманот и трошоците се зголемени. Во исто време, пари за поранешни членови се исплаќаат во време кога многумина поради пандемијата се откажуваат од сегашните примања. Иако Уставниот суд донесе одлука да земеме цела плата, јас само ќе го земам, ќе земам дел од платата, тоест минималната плата, остатокот ќе го давам како донација во фондот за COVID-19. Претходно од платата се откажа и градоначалникот Бочварски, а иста таква одговорност бара и од членовите на ВМРО-ДПМНЕ. Апелирам и повикувам ВМРО-ДПМНЕ најпрвин во своите редови да собере храброст и да заземе став. Ако може градоначалникот, директорите на јавните претпријатија, голем број државни функционери да се откажуваат од своите плати во време на пандемија, можат оние членови на управни одбори од претходниот состав да денеска престанат со тужбите кон јавните претпријатија, бидејќи тие јавни претпријатија не се буре без дно. Тие јавни претпријатија имаат одредени свои капацитети кои што морам да информирам дека се навистина во една тешка состојба во овој момент.